Почна расад од производството на раната пролетна зелка. Дел од производителите на оваа култура веќе се насочени кон нејзино расадување. Според земјоделците, годинава временските услови дозволуваат оваа земјоделска култура да се расади порано, иако најповолен период е средината на месец декември. Иако временските услови дозволуваат да отпочне стартот, меѓутоа мислам дека од сето она што може да се случи во зимскиот и пролетниот турнус на производство, пред се имајќи ги во обзир климатските фактори, мислам дека нашиот земјоделски производител и оваа година ја отпочна малку порано. Зошто велам порано? Имајќи го фактот на времетрањето на адаптација на самата култура на климатските фактори, не знаејќи какви ќе бидат во зимскиот и пролетниот циклус, мислам дека не треба да се брза со отпочнувањето на стартот на производство на раната зелка, туку треба да се земат во предвид вегетациониот циклус на времетрањето на производството. Мислам дека најпогодни услови за стартот на пролетната зелка некаде во средината, со отпочнувањето на производство е средината на декември, бидејќи, пак ќе потенцирам, циклусот, времетрањето на самото расадно производство и времетрањето на плодоносењето се совпаѓаат да некаде во почетокот или на средината на април се стартува со првите берби. Велков смета дека најголема грешка е што ниту еден производител нема склучено договор со откупувачите, со колкава количина и по која цена ќе го пласира својот производ. Иако нашиот земјоделски производител, мораме да кажеме дека дел од земјоделските производители добија на помош семенски материјал да го платат во текот на самото производство, ниту еден од земјоделските производители нема склучено договор колку количини треба да даде на откупувачите и по која цена ќе треба да го пласира тоа производство. Мислам дека податок кој што загрижува, бидејќи имајќи го податокот уназад неколку години, баш на тој сегмент на висината на цената на продавањето на тој производ, нашиот земјоделски производител ги има најголемите проблеми. Затоа мораме да кажеме веќе дека е време да отпочне нашиот земјоделски производител да знае колку количини и по која цена ќе го пласира дадениот производ. Првите количини на пролетна зелка излегуваат некаде почетокот на месец април, велат производителите на оваа земјоделска култура.